Бугарскиот председател Радев чека гаранции за бугарските позиции. Премиерот Заев верува дека Софија може во последен момент да го тргне ветото пред јунскиот самит. Заев вели дека патоказот за спроведување на договорот за добрососедство, кој Скопје треба да ја го испорача на Софија, веќе го разгледуваат стручни служби во МНР. Не открива детали дали и колку бугарските позиции од декларацијата на бугарскиот парламент се инкорпорирани во документот, како што настојува Софија, но уверува дека нема одстапување од црвените линии. Македонскиот јазик и македонскиот народ и идентитет се нешто за кое што не сакаме документ да погледнеме, не преговара. И тоа е јасно на сите. Јас верувам дека сега, под раководство на двајцата министри за надворешни работи, постои можност да се усогласат тие делови кои што е важно да ги усогласиме, за да добиеме шанса и надеж прво за 22 јуни, но не е невозможно. Така да тука доаѓа и септември, затоа што август и септември ќе има веќе политичка влада, која што би можела да носи одлука. 16 и пол години чекаме пусто прва меѓувладена конференција, двата месеци не менуваат ништо. Бугарскиот председател Раде вчера порача дека е необходен диалог на највисоко ниво и оти Софија има цела листа услови за Македонија, без да наведе кои. Известувачот за Македонија во Европскиот парламент Илхан Кючук во интервју за БНТ смета дека главниот проблем е недостатокот на диалог меѓу двете страни. Бугарија ќе биде во месеци на бурни политички процеси. Имаме избори, имахме едни, предстои да сформираме правителство. Както от македонска страна вече имаме представител в лицето на Бучковски, моето предложение е и България да излъчи такъв представител. Патоказот кој го очекува Софија од Скопје треба да даде насоки за спроведување на договорот за добрососедство. Шефот на дипломатијата Османи уште во февруари најави дека документот е подготвен 99% и дека е во финална фаза.